Последна се извештај за спроведената постапка за пријавување на граѓаните, што записи во избирачкиот список кој е извршен на кастани теренски проверки со спорни записи и со која се утврдуваше и точната бројка и со измени и дополнување на изборниот закони. За тоа како да се спроведе и овај измени и дополнување на изборниот закони, знаеме и ние сами дека Државна изборна комисија е во еден, како да кажам, правен тест за како да го имплементира начинот на која веќе се пишани одредби кои треба да се спроведат. Така да Државна изборна комисија усвои и упатство и потоа ги презедовме сите чекори на начин, на најдобар начин како да го спроведеме. Од самиот извештај се гледа дека Државна изборна комисија направи напори со која треба да бидеме достапни до сите тие граѓани со кои сметавме по закон и утврдиме дека се спорни записи, со која по медиумска кампања јас морам да признаваме и да се заблагодараме од сите тие што помагале на овој процес. Мислам дека давале максимум и јавните медиуми со тие што ние се веќе се пријавивме кај нем за да помогат на овој процес. И значи сите медиумите пишани и електронски направиле напори за да помагат на Државната изборна комисија. Така да мислам дека ние сме заблагодарни од начинот на која ние се осуществувавме. Друго, мора да се заблагодариме и на Индија што даде многу допринос при ова постапка со која начина на медиумска кампања помогла многу и инвестирали и од нивната страна. Потоа и да не заборавиме страшната и добрата апликација која уведевме со помош на ИФЕС, со која работиле експертите, меѓународниот експерти, четирите експерти што веќе помагат на овој процес, предложени политичките партии. И во тој начин, јас мислам дека немавме никакви забелешки при работата на таа апликација. Оваа апликација се покажа дека е стварно успешна. Мислам дека тоа треба да го воведеме и по регистрацијата на гласачите при гласање на диаспората, ако останува, ако не немат некој измен овој изборен закони. Така да мислам дека сите овие помагале на овој процес. Знаеме и сами дека имаше неколку проблеми со која тоа е временскиот период кој е август месец, кој сите граѓани се повеќе користат одмори и овој 25 денови се погодиле на тој празничен период кога веќе одмори на граѓаните и временските непогоди кои го офатил републиката, со која мислам дека влијеше на нас како Државна изборна комисија, а влијеше и на граѓаните со кои ќе се отповикат на задолжувањето која се произлезе од изборниот закон. Изборното право, знам дека познати се пасивното регистрацијата и активната регистрација на граѓаните. Со пасивната регистрација е уредено законот и ние до сега имавме да спроведеме со таа пасивна регистрација на избирачкиот список. Со активната регистрација ги опативме со измените овие граѓани, што беа 39.502, така да се покажал дека во сите земји кои се спроведува активната регистрација има проблем.
Znači i ovde koga vršine procenka se prijavile 20% od građanite koji bi ja povikali. Znači ako gizemame trendovite u nekoj državi što se pravi aktivna registracija, znači tuka je do 30% se prijavilo. Znači aktivna registracija je mnogo delikatna postavka za koja treba da se prijavat samite glasači, со кои веќе е познато дека сите по нашето устав е уредено дека секој има право над 18 години да биде избран и да избира. Така да има после начини на која. Така да мислам дека овој за прв пат се повезе во Република Македонија и 20% од овие граѓани што се пријавиле е мала прилика, мора да признаваме. Не е вината на Државна изборна комисија, може, не е вина на некои други. Меѓутоа, за прв пат, кога се воведува некоја постапка, тешко е да очекуваш позитивен резултат. Така да мислам дека со ова Државната изборна комисија мора да направи напори повеќе за да не останеме со овој усвојување на овој извештај и на овие граѓани веќе да немаме образ, него да ги повикаме секогаш, се до одржување на избори, за да можат тие да се пријават. Овде и со измените и дополнувањето на изборниот законник децидно кажано дека лица кои што нема да биде запишени во избирачкиот список, ќе има дополнителна можност да се пријават при Државната изборна комисија во текот на јавниот увид пред изборите. Знаеме дека со одредбите од изборниот законник, ако се предвремени избори, 10 дена после објавувањето или донесувањето за распишување на избори, избирачкиот список се става на јавен увид и тоа 15 дена. Значи, ако имаме избори на 11. декември пред времени избори, тогаш најавниот увид треба да биде негде во периодот од 25. октомври до 10. ноември. Само ова е не точна дата да не го мислите да е предпоставка. Што кога може, значи, ако се држат избори на 11. може на тој период да биде ставен на јавен увид избирачкиот список. Во членот 50 став 2 вика барањето за запишување, дополнување или бришење на податоци од став 1 на овој член се поднесува писмено до подрачните одделенија Државна изборна или местни канцеларии на подрачните на живеје. И со барањето се прилежуваат и потребните документи. Зашто кажувам дека Државната изборна комисија да бидеме будни за да ги повикаме тогаш, за кога може да го искористи правото, и начинот на која ние ја вршевме апликацијата електронски и со самото пријавување, јас мислам дека за овие граѓани кои сега немале можност да се пријавят и тогаш, во тој јавен увид да се употреби апликацијата и електронските и пријава по подрачни дели, како што бил и сега за овие граѓани. Кажувам тоа за да му видат полесно на сите тие граѓани, за да може да го користат тоа право, бидејќи ако гледаме од уставно право, значи овие се некако одвоени од та право што ја имат други. Мислам дека како Државна изборна комисија треба да добиеме допринос и ова апликација која сега ни беше во употреба да го користиме и тогаш при јавниот увид што ќе трае 15 дена за овие граѓани, за да можат и на овој начин како што имаме право сега да се пријават, да се пријават и тогаш. Податоците се реални, нема тоа не можеме ни да ги намалиме, ни да ги зголемиме. Тие се податоци. Се обидувавме ни една пријава да не биде
prihvatena, znači da bude prihvatena. Вчера имавме работа со останок, што ги разгледавме сите тие 100 и некои барени што правната служба имаше дилеми како да се одлучи. Мислам дека праведно е одлучено тоа што имаше само 21 пријава, за жал не беа, една беше нечитлив документ, 9 беа несоопфаќани на документи, 9 исто така пријаве беа неважечки лични документи, што и по службена должност тие се бришат од избирачкиот список, бидејќи имавме можност сега за прв пат Државната изборна комисија ги има податоците земено од Министерство за внатрешни работи и со слики сите ни се дават на нас и личната карта и патната исправа кога се издадена и кога има ова рок на трајност. Така да сите ги прегледавме таквите граѓани со кои бејате ја пријави и за жал неважечки лични документи имале 9, но при разгледувањето ако некој имаше само лична карта, а нема патна исправа или обратното што веќе нема важност на тој документ и тој не може да биде во избирачкиот список. И 2 пријави имавме некомплетни лични документи со кои се барат врз основа на упатството и измените и одредбите од измените и дополнувањето на изборниот закон. Што значи дека остануваат од вкупната бројка 30.447, бидејќи 20 мина беа лица кои беа починати и така натаму. Значи, овие 30.447 граѓани и избирачи ќе имат правото на јавни туби да го користат своето право, да се пријават и мислам дека ќе размислиме како Државна изборна комисија начинот и постапката како да биде полесно, пристапно до нивното пријавување за да може да го користат своето право и да обстојуваме секогаш за овие граѓани посебна методологија на начинот како да ги повикаме тогаш за да го користат, за ниједен граѓани да не биде оштетен или да не, го, да не биде во избирачкиот список со која тој ја има правото или ги има документите и на начинот со која ќе има можност да се пријава и да бидат вклучени сите во нивното право и избирачкиот список да ни биде подготвен како што треба и на нас како Државна изборна комисија, со која никој нема да ја негира и оваа исправа да биде точно и прецизна за да држиме вередостојни избори кои ни се очекуваат, а тоа ќе одлучуваат политичките партии, ако ќе бидат на 11 декември.